Семејството Павлови од Кочани ги моли сите хумани граѓани, ако се во можност, да донираат за помош на 14-годишниот Дарио Павлов од Кочани, чиј што живот одеднаш се сменил со дијагностицирањето на болеста енцефалитис, трансверзален миелитис, кој направи компликација и предизвика воспаление на работниот мозок. Тоа пак предизвикало целосна парализа на десната нога и изнемоштена болка што се влошува и зголемува секојдневно. За да се намали воспалението, Павлов треба да добие третман со матични клетки во Грција, кој што чини многу повеќе средства отколку што може да обезбеди неговото семејство. Затоа секоја донирана сума е добредојдена, бидејќи третманот треба да започне во септември и ќе биде од голема корист за него и неговото семејство. Затоа семејството Павлови ги моли сите хумани граѓани, колку се во можност, да му помогнат на Дарио да ги собере потребните средства за лекувањето, кое треба да му овозможи нормално да се движи и среќен да го продолжи детството. Кутии за донации ќе бидат поставени на одигрувањето на натпреварите од Петровденскиот турнир во мал фудбал на двете игралишта, на локацијата кај гимназијата и на улицата Скопска.